Љубовта и почитта кон татковината и незината историја повторно собраа на едно место. А кога татковината и нашата историја се во прашање, тогаш за нив е невозможно да се зборува без да се истекне името на најголемиот меѓу големите, гордоста на сите генерации македонци, Гоце Делчев. Денес е 4 февруари, ден кој секоја година го чествуваме како ден на неговото раѓање. Така било, така е, така ќе остане за секогаш. Оти никој не може да остави во македонскиот незаборав толку грандиозно револуционерно дело и никој не може да го положи својот живот за Македонија без пред тоа да се роди. Токму затоа 4 февруари е датум кој е вечно врежен во македонскиот историски времеплов. Се случи тоа во Кукуш на денешен ден во 1872 година или поточно на 23 јануари по стариот или на 4 февруари по новиот календар. Се случи голема радост во домот на кукушкото семејство Делчеви. Се роди нивното трето дете од скупно 9 деца, но прво машко. Среќните родители тогаш не можеле да знаат дека со раѓањето на нивниот син се родил најголемиот син на Македонија, Ѓорги Гоце Делчев. Во оваа свечена прилика, убаво е да се преповториме дел од она што со гордост го имаме научено за Делчев, сместено во едно од најважните поглавија на нашата пребогата историја. Гоце растел во имотно, но честно семејство. Татко му Никола бил меанџе во Кукуш, а мајка му Султана Нурджиева била родом од кукушкото село Морарци. Во периодот од 1879 до 1880 година Гоце бил ученик во прогимназијското училиште во Кукуш, а потоа го завршил средното образование во Солунската машка гимназија. Во 1891 година се запишува во военото училиште во Софија. Како питомец, тајно ги посетувал социјалистичките кружици и ја ширил социјалистичката литература, поради што бил исклучен од училиштето. Подоцна, Гоце станал учител во трикласното училиште во Штипското Новосело, каде што во одреден период се запознал со Дамјан Груев, еден од основачите на тајната македонско-одринска револуционерна организација. Како резултат на блиското пријателство меѓу двајцата слободолюбиви македонци со револуционерни идеи, Делчев се приклучува во организацијата во 1895 година за набргу да стане нејзин водач. Во летото 1896 година во Солун се одржал конгресот на македонските и одринските револуционерни сили. Гоце Делчев заедно со Ѓорче Петров добиваат задача да изработат правилник и устав на тајната македонско-одринска револуционерна организација. На почетокот од јануари 1898 година се востанува Четничкиот институт, а Гоце Делчев е назначен за началник на сите чети во Македонија. За време на честите обиколки низ Македонија, Делчев работи на создавање организациона мрежа од бази, комитети и комитски чети. Целта на таквите активности била автономија и целосно ослободување на Македонија и Одринско од османлиските поробувачи и создавање независна македонска држава. Мощен значен дел од неговиот револуционарен пат бил и обстојот во неговиот непоколебив став Македонија да ја води својата револуционерна борба самостојно, без да се дозволи мешање и влијание од надвор. Во таа смисла, вреди да се спомене фактот дека во една прилика Гоце му се обратил на председателот на Врховниот комитет, генералот Николаев, со зборовите: «Дури моето рамо ја крепи пушката, нема да дозволам присуство на бугарски офицери во Македонија». Иста била целта и на неговата директива од 1902 година за забрана на влегување на врховистичките чети од Бугарија во Македонија, подкрепена со предупредувањето до официјална Софија, бугарите да си ја чуват Бугарија, затоа што македонците ќе си ја чуват Македонија. Како резултат на своите револуционерни и социјалистички ставови, врз кои се темелат сите негови активности,
Год се знал да каже, ние се бориме за слободна и независна Македонија, со широки права на сиромашното население. Во таа борба барал своите соборци истреност, верба и бескомпромисна љубов кон Македонија. Јас не сакам востание со луѓе што ќе ме напуштат при првиот неуспех. Јас сакам револуција со граѓани кои се кадарни да ги понесат сите искушенија во една долготрајна борба, каква поради жестоките политички услови ќе биде и нашата, рекол во една прилика апостолот на македонското револуционерно движење. На редовното советување во декември 1902 година, Гоце Делчев, заедно со Даме Груев, Јане Сандански и други нивни истомисленици, решили да не се крева фронтално востање во Македонија, туку да се води партизанска борба. Во таа смисла, Гоце рекол, не ние да ја победиме Турција, туку таа да не победи нас. Во јануари 1903 година, Гоце отворено се изјаснил дека е против кревањето на востање, подоцна познато како Илинденско востање, сметајќи го истото како преран и неподготвен чекор. Според неговите современици, Делчев бил разочаран од фактот што ВМРО всушност тргнува по патот на врховистите, против кои тој жестоко се бореше. Иако разочаран од таквиот расплет на настаните, неговото револуционерно дело не стивнувало. Крстосувајќи низ македонските градови и села, во обид да спречи востаничка авантура, која пред време би била осудена на неуспех, Делчев бесстрашно итал кон својот животен крај. За жал се случи Баница. За жал се случи тој 4. мај 1903 година. На плац за планината Али Ботуш, каде што било планирано да се одржи состанок на Серскиот округ, за да се разгледа решението за кревање востание, Гоце Делчев, презаден и смртно погоден од турскиот аскер, го положива својот млад живот. За Македонија се бореше, за Македонија ги негуваше своите социјалистички и револуционерни идеи и за истата таа Македонија го даде својот живот. Ете така Гоце Делчев ги испишуваше најсветлите страници од македонската историја. Ете така ги оставаше своите револуционерни траги по својата земја македонска, со огромна верба и љубов кон татковината. И денес, кога одбележуваме 144 години од раѓањето на апостолот на македонското револуционерно движење, треба да знаеме во вистинска смисла на зборот да го почитуваме и негуваме неговото име и дело. Четивото за него треба да го повторуваме, за да го спастриме од заборовот, но и да го пренесуваме од колено на колено и на оние кои доаѓаат по нас. Гоце Делчев и Македонија тоа го заслужуваат. Вистината за нашето минато и вистината за нашата сегашност нека ни го трасираат патот кон нашата убава иднина. Гоце Делчев без друго и во таа иднина ќе го има своето заслужено место во меморијата на нацијата и државата македонска. Во тоа име нека ни е вечен споменот за раѓањето, животот и револуционерниот пат на најголемиот македонски син. Нека ни е благословена и вековита Република Македонија.